Резултати од истражување за состојбата со фрлање храна од производствените капацитети, маркетите, дистрибутивните ланци, субјекти и угостителските објекти во Република Македонија денеска ги презентираше Здружението Банка за храна во Македонија. Целта е да се укаже на потребата вишокот храна да не се фрла и да се донира на хуманитарни организации, односно да дојде до гладните и сиромашните. На прашањето дали фрламе храна, екипата на Канал Плус ги анкетираше граѓаните од Истокот. Повеќе од половина од анкетираните сметаат дека фрлањето храна е фрлање и на пари, а помал дел велат дека мора да се фрли дел од храната за да јадат вкусно и свежо. Фрлате ли храна? Не, кај фрлам храна. Ја два пати направам си, два пати изједам. Ќерката само еднашка јаде од ручок. Јас си изједам два пати, малку си сварам у тенџеренце 2 кила и не фрлам. Ние освен ако јадеме два пати од тоа јадење, третото малку да остане, не го јадеме више. Готвам толку колку што ќе се искористи. Ние немаме жени што да фрламе. И гледам да не се фрла храна. Проектот има цел поттикнување на сите субјекти во општеството за одржливо менаџирање со храна, редуцирање на отпадот од храна, евентуално донирање на вишоците, како и потребата од граѓанското учество во процесите за намалување на сиромаштијата.